Екипата на Брегалница запиша победа на вчерашниот пријателски надпревар против Трајал од Крушевац. Избраниците на Илчо Георгиевски беа далеку подобар ривал од противникот. Реализираа два гола, а во завршницата од мечот пропуштија можност за поубедлива победа, кога промашија удар од белата точка. Стрелци на головите заштипјани беа Маријан Алтипар Маковски во 15-тата и Милан Джокич во 60-тата минута од средбата. Инаку ова беше трет контролен меч на сините, сите одиграни во Штип со втора победа. Во сообщение на официалната веб страна на Брегалница стои дека раководството на клубот од Штип одлучи да го раскине договорот со хрватскиот дефанзивец Антонио Азиновик. Тој во Брегалница дојде минатото лето, а сега откако двете страни се договорија да ја прекинат соработката, Азиновик не е веќе играч на Брегалница.